Добар ден! Добредојдовте во најомилениот дел од мојот дом, мојата кујна. Јас сум Маја и многу сакам да готвам. Не сум професионален готвач, но се надевам дека ќе ви принесам вештини како досадните обраци да ги направите малку поинтересни. Денес ке спремаме пилешко. За некој досаден рецепт, но многу важен во исхраната на спортистите, на оние кои сакаат да конзумираат протеинска храна, а јас ке се обидам да ви дадам еден интересен рецепт за да го разубавите, да го направите поинтересна и да го искомбинирате со нискокалорична храна и на крајот да имате прекрасен оброк кој ќе изгледа прекрасно во вашата чинија. Денес ќе подготвиме три оброци, односно целосен оброк. Ќе направиме пире од морков и пилешко во лимон сос. Тоа на крајот ќе го послужиме со една едноставна салата, но вкусовите измешани внатре ќе дадат едно совршенство на вашата чинија. Најпрво ќе започнеме со морковите, бидејќи им треба малце повеќе време да се сварат. Тука имам 500 грама моркови. Ќе ги сечеме на кругови, поголеми кругови, бидејќи ни треба брзо да се сварат и од нив да направиме пире. Јас морковот многу го сакам во мојата кујна и многу често знам да го комбинирам во различни комбинации, да биде некогаш го правам и во благи комбинации. Има некој неутрален вкус, а дава една убава текстура на храната. Пирето од морков ми е оно слично на пире од тиква, пире од сладок компир и мислам дека со пилешко во лимон сос би дошло како одлична комбинација. Го сечете само на кругови. И оклучуваме ринглата на најако, затоа што сакаме брзо да ни се подготви пирето, а подоцна ќе го намалиме, бидејќи ќе го готвиме со многу малку вода. Ќе ставам околу 100 до 150 милилитри вода, односно само додека да ги прелија морковите и ќе ставам све наеднаш. Ќе додадам една лажичка путер. Малку кршен лук. Многу ги сакам овие малечки апаратчиња, бидејќи не мораш да го лупиш лукот. И на крајот само целосна лушпата од лукот можете да ја извадите. Не знам за вас, ама јас обожавам лук во храна. Ќе таму ше едно чешне, затоа што некако ми беше малечко. Убаво посолете. Малку црн бибер. И оставете да се вари додека морковот не умекне. У меѓувреме ќе го подготвиме пилешкото. Се гледаме наскоро. Го исековме нашиот морков на мали кругчиња, го ставивме да се вари, внатре да дадовме што што додадовме и тој ќе се вари околу 10-15 минути или зависи од нели од морковот дали е постар, дали е помлад. Ќе го ставиме да се вари додека го подготвам пилешкото. Значи, имаме класични пилешки гради. Пилешките гради сакам да не бидат доминантни и поради тоа сакам да ги направам во тенки филети. Ќе ги сечеме од еден пилешки стек. Две тенки филети. Ова е баш голема парче.
убаво ќе ги исчукаме за да ги направиме да бидат потенки. Нема многу да ги истенчиме, значи не е поентата да направиме шницла, туку само малку да го разбиеме, да ја разбиеме површината на пилешкото за да може да ги прими зачините, лимон сосот. Ова е веќе доволно тенко. Подобно мислам дека можам да направам уште една филета. Нашето пилешко е готово. Убаво ќе посолиме. И ќе го изваламе во брашно. За да ми се ослободи инглата, ќе ја префрлам другата. Ќе го ставиме морковото уште 5-6 минути да се свари, а ќе го подготвиме нашето пилешко. Имаме прекрасна тава од лејано железо. И ќе ставиме помас масло, маслиново масло на витаминка. Малко, видете како прекрасно тавата почиње да го прие маслото, помас маслото можете да го користите, пржите, да го варите, издржува на високи температури, бидејќи се подготвува, е процесирано при подготовката, а не ги губи своите хранливи карактеристики. И ставаме малку путар. Една лажица путар. Путарот чекаме да се стопи. Намалете температурата, бидејќи брзо може да изгоре. И пилешкото, само благо, ставете го и провалајте го во брашно. Пилешкото ставете го на тавата и на среден уган пржете додека сите краеви не станат малку златни кафеави, а внатрешноста повторно ќе ја пржиме во сосот понатака, така да не се плашете, многу е тенко пилешкото, нема да не биде пржено или подготвено веќе внатре. Додека се подготви пилешкото, би сакала да ви кажам една интересна работа која ни е достапна во нашиот град. Во ова чудно време, новото нормално го нарекуваат. Бевме затворени, имавме карантински денови. Го открив маркетот Пакет МК, кој е онлайн маркет, каде можете онлайн да ги порачате сите производи. Сајтот е многу едноставен, значи со неколку кликови вашата кошничка е полна и во одбрано време и одреден час кој вие ќе си го изберете, вашата храна е на врата прекрасно спакувана. Киде намирници денеска ни се од Пакет МК. Ето го, моето пилешко е. Првите две парчиња се готови. Гледате, добиваат златно-жолта боја, карамеласта може би, на страните. Продолжиме со истата постапка. Чи само благо ќе ги поминете со брашно. Не треба да се поховани. Ни треба брашното, најмногу ни треба брашното, бидејќи потоа во истото, во путар и во масло, ќе го направиме сосот, а преостанатото брашно од пилешкото ќе ни служи да ни го згусне сосот. Затоа и го користиме, а при тоа ќе му даде на крцкава структура на пилешкото, која ќе го потоа ќе го свариме во тој сос, ќе добиеме прекрасна комбинација на вкусови. Малку ќе зголемам температурата. Ќе го завршам моето пилешко и се гледаме на подготовката на сосот. Видете каква прекрасна боја има пилешкото. Прекрасна мириса. Пилешкото ќе го трнеме. И ќе насечкаме малку лук. Можете и да го здробите во гмечалка,
апсолутно нема никаква разлика. Мене денеска ми е кив да го исечкам. Две чешниња се доволни. Сакала да ви кажам дека луката многу мокен антиоксиданс. Многу луѓе имаат отпор може би поради мирисот, но еден од најприродните антибиотици е во природата. И најбезбедното сечење на лук, дури малите деца може да го прават на следниот начин, значи со едната рака таа што не ја користите, ке го притисната ножот према даската и симулирате сечење на ситно кое би било слично како гмечалка. Ја вратам тавата, ја трнав за да не ми изгори. Лукот ќе го додадам во тавата за да го ароматизира маслото. Ќе додадам малку лимон. Лимонот е овошје со многу голема концентрација на витамин С, меѓутоа во храната дава една специфична арома во солените јадења. Може да го користите за подготовка на протеини, може да го користите за протеините ги омекнува, дозволува протеинот на месото побрзо да се испржи, да биде помек. Во благите јадења апсолутно го големува вкусот на ванилата и во комбинација со Макдоналдот, како ние што го комбинираме, е права витаминска бомба на витамин С. Не треба долго да се вари, не треба долго термички да се употребува, меѓутоа ние повеќе го ставаме за вкус. На средна температура. Цело време правете го на средна температура и искористете акурата дополнително да го ароматизирате акурата само додека дојде белиот дел од лимонат. Само малку. Толку. Промешајте. Соберете го целиот оној загорен дел од тенџирето, тоа ќе биде дополнителен вкус, ќе направи убава златна жолта боја. Ќе додадам уште една лажичка путер за да го збогатам сосот. Гледате, веќе почна да се згуснува. Тоа се прави од брашното во кое ги поховавме пилешките стекови. И на крајот, за да направиме убав сос, ќе додадеме пилешка супа. Јас имам тука околу 300 грама пилешка супа, ќе додадам половина, околу 150 грама. И ќе оставам да проврие додека течноста не се згусне, односно не дојде на количината, не дојде на половина. Сосот го правевме околу 7-8 минути. Еве видите како прекрасно се згусна, мојата тава е премногу топла. Внимавајте секогаш бидете безбедни во вашата кујна. И совет кој некогаш и јас треба да го послушам, бидејќи многу често паѓаат работи од раце, се сечам. Еве густината која треба да добиете. Има златно-жолта боја. И кога сосот веќе ќе биде готов, ги враќаме назад пилешките стекови за малку да се сварат, да се повторно да се стоплат и да ги впијат вкусовите од лимон сосот. Ставете го пилешкото внатре. Кога правиме сосови, многу е битно да знаете дека се засолуваат и ставате бибер на крајот. Зошто е тоа важно? Бидејќи доколку ставите сол кога течноста е повеќе и доколку ја пробате храната, таа можеби ќе ви звучи дека е добро солена, меѓутоа кога количината ќе се намали, ќе биде пресолена. А пресолена храна никој не смее да конзумира. Не е добра за бубрезите, не е добра за вас. Ставете онолку колку што ви е по вкус и ставете црн бибер. Нема сос без сол, без црн бибер.
Ова сетке се вари уште некои си 5-6 минути, да го прими сосот, не мора да ги превртувате, едноставно ќе ги полиете после со сосот, во меѓувреме можеме да го исечкаме макдоносот. Макдоносот ќе го користиме за декорација на пилешкото, меѓутоа она што најбитно да знаете дека макдоносот е еден од најголемите извори на витамин С. Навистина може да внесете дури 150% од препорачаните количини во текот на денот, а во комбинација со лимонот е буквално витаминска бомба. Дополнително е премногу ароматски и дава еден свеж вкус на сите јадења, ние го користиме во Македонија. Макдоносот исто така силен диоретик, може да го користите свеж, но и исушен, иако подобри својства има кога е свеж. Јас го обожавам, а во некој од следните емисии ќе ви направам и тебуле, која е салата чисто од Макдоналдс. Ето така. Готово. Земеме чиле за сервирање. Крај бидете дарежливи со Макдоналдсот, да дадете убава количина на Макдоналдс. Да се вратиме на пирето од моркови. Пилешкото веќе ни е готово, чека да биде послужено и остана да го направиме пирето од моркови. Денес ви бетив многу едноставен рецепт. Пирето од моркови ни е готово, се вареше 10-15 минути додека морковот се омекна. Значи во блендер. Не користете рачен, бидејќи ќе имате повеќе грутки. Битно ни е да имаме така свиленкаст вкус. Значи пирето од морков треба да биде многу неутрално. Чи ќе го ставиме во блендер. Тоа е мојата Бони. Поздравува некој надвор. Ке пробам малку сама. Фали малце сол. Ке ставиме малку масиново масло. Секако, маслото на витаминка. И малку црн пипер. Доколку ви е прегусто, односно ќе видите дека блендерот ви запира во додека работи, ќе додадете малку од водата во која се вареше, значи ништо друго. Знам дека е непријатен звукот. Почне. Ке да дадеме малку течност. Скроз малку. Нашето пире. Идеме малечко чинија. Бидејќи сакам да го послужам заедно. Може да го послужите и под пилешкото, односно да го ставите како еден вид на подлога. Е по-декоративно денеска ми изгледаше вака. Додадете го престанатиот Макдоналдс. И ставете малку лимон. Само за вкус. Бидејќи лимонот ни е заштитен знак на денешниот рецепт. И на крајот, секој добар оброк
заслужува добра салата. Денеска избрав наједноставна салата, каде што повторно сакам да ви доминира мирисот на лимон, мирисот на маслиново масло, здравје во чинија. Денеска ќе користам луркола. Руколата има неколку типови на рукола, кај нас е многу модерна и беби руколата, меѓутоа сите се разликуваат. Старата рукола, која денеска јас ја користам, има побиба раскус, затоа сакам да ја искористам, употребам во салатата, бидејќи како што гледате дека употребив многу бибар во сите главни јадења и додатоци и сметам дека ќе биде одлична едиција на на ова јадење. Нема да ја сечам, бидејќи во допир со ножот руколата може да оксидира. Ќе задржам комплетно здрав начин на подготвување денес. Ќе ја искинам на парченца. И ќе додадам краставица. Не дека има некоја посебна причина за ова, ќе исечам на полумесеченки, ќе ја извадам средишното семето од средината, бидејќи сакам да и чипарува поубаво, а второ сакам да биде само текстурата, односно месото присекај залак, бидејќи и пилешкото е меко, имате пире, ви фали нешто да загризате. Излупете краставицата, исечете по должина, исечете по должина, и со мала лажичка исчистате го семето. Еве како треба да изгледа. И просто исечете го на полумесечинки. Солета, црн бибер, лимон, и преостанатиот майонез. Сензација од зеленило. Не знам за вас, ама мене многу ме возбудува убава чинија. Кога е се зелено, кога е шарено, кога е, имаме комбинација на бои од портокалово, зелено. И секоја салата бара убаво масло. Ние денес имаме нов производ на витаминка. Ова е маслото кое е во комбинација на сончогледово масло и ладно цедено маслиново масло. Ке ставам на вистина убава количина, ќе бидам дарежлива и ќе ја промешам. Комбинацијата на маслиновото масло заедно со сончогледовото прави еден по-неутрален вкус за оние кои може би не го сакаат маслиновото масло, мирисот, јакиот вкус. Сончогледовото има убава нота да го неутрализира, го прави прекрасно за салати. Се надевам дека ви се допадна изборот на рецепт кој денеска го подготвив за вас. Подготвив едноставно пилешко за чинето со малку интересен сос, едноставна салата и едноставно пире. Меѓутоа, ова комбинација се совршена бомба за вашите сетила. Се надевам дека овој рецепт ќе биде избор во некој следен ваш ручек за вас или за вашето семејство. А јас ќе продолжам да уживам во оваа прекраснотија која денеска направив. Се гледаме во другата епизода. Thank you.